Среда, 13 март, кратки вести во 12 часот. Информацијата дека трговскиот центар Охрид Мол полека го добива финалниот изглед е помеѓу најкоментираните на Facebook профилот на Охрид Прес. Читателите во најголем дел од коментарите ја поздравуваат изградбата на еден ваков објект, но потсетуваат на долгиот период во кој се гради трговскиот центар и посочуваат дека треба да се донесат посериозни брендови. Исто така, охриѓани го апострофираат и проблемот со иселувањето од градот во насока на тоа дали воопшто има економска оправданост за да се гради еден ваков објект во град кој реално има сѐ помалку жители. Охридскиот бармен и коктел мајстор Даниел Нови ќе освои награда за најкреативна декорација во подготовка на коктели на 15-тото државно првенство на бармени што се одржа во Скопје. На првенството имаше 26 учесници, а јас успеав да го добијам признанието за најкреативна декорација. Коктелот беше на база на џин, а го нареков Ивана, посветено на мојата понежна половина, вели Новиќ за Супер Радио. Ова е продолжение на неговите успеси на натпревари од ваков тип. Движењето Знам за наша Македонија денеска ја отвора локалната канцеларија на партијата во Охрид. На отворањето ќе присуствува и претседателот на партијата и кандидат за претседател на Република Македонија Максим Димитриевски, информираат од партијата. Канцеларијата се наоѓа на улицата Кузман Јосифовски Питу, наспроти паркингот на хотелот Нова Ривиера. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува слаб до умерен северозападен ветер, максималната температура во Охрид до 11 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.